Спорската редакција на Ирис Телевизија на лице место на настанот. Надпревар во рамките од ракометните купови на Европа, реванш средба Металур Скопје, Динамо Минск. Во првата средба во Минск беше 26-23 победа на скопските ракометари. Екипата на Ирис Телевизија, благодарејќи низокото на филмската камера на нашиот Јордан Пефлигано, ќе те води во ова прекрасно здание, наречено спортска сала Борис Трајковски. Втор пат во својата историја, ракометниот клуб Металург од Скопје ја бие битката за пласман меѓу осумте најдобри екипи во Лигата на шампионите на Европа. Минатата година имаше дебитанската можност, но беше запрен од екипата на Загреб. Во ова надпреварување врија од германски, шпански, унгарски, дански и други врвни екипи, па сон на секоја екипа е да го истрасира патот кон звездените мигови. Времењата да сега се тешки, но Металург покажува и докажува дека не е доволно да се има само среќа. Во последните неколку сезони, клубското ниво Металург го крева на се повисоко ниво, се повеќе ги собира комплиментите не само на домашната јавност, туку Металург е се подлабоко респектиран на Балканот, а се попознат и во Европа. Жедна за успеси, македонската јавност во вистински момент ја зголеми точката на ракометното вриење. Металург е сосема близко за ново поголемо и повозбишено остварување. Впрочем, резултатот и победата од 26-23, остварена во Минск, е кредит кој треба да се претвори во добитна комбинација. Ракометни стадокусци од Скопје, Битола, Тетово, Прилеп, Кавадарци, поитаа да го фатат курсот на компасот кој води кон спортската убавица арената Борис Трајковски. Милово чувството кога во таа толпа или рек од народ има и наши сограѓани, штипјани, кои знаат и умеат да разликуваат што е добро и што треба да се подржува. Се случи во Македонија во мало, во и околу арената Борис Трајковски, а Металург се доживува како репрезентативна македонска матрица. Подршката од трибините, од навивачите е потребна како никогаш досега. Противникот Динамо од Минск во боксерски жаргон е гроиран, но не и нокаутиран по првиот меч. Не треба да се запостави податокот дека екипа во која настапуваат 13 странци од 5 земји и која представува државен белоруски проект, така лесно да се предаде. Спортската арена Борис Трајковски полека, но сигурно се полни. Екипата на Металург е пред историскиот триумф, односно како прва една македонска екипа која што има шанси да се пласира меѓу осумте најдобри екипи во Европа.
ти Джоте, като Волтинако. О, шампионе, кети пеам я. Арената Борис Трайковски го насетуваше пеколот и полека започна да го декорира своето навивачко руво. Илјадници навивачи, наоружени со најразлични спортски реквизити, украсени и декорирани во стилот на фалангата, стотици знамења како символ на светлината на успехот и топлината во срцата на навивачите и ракометарите. Сплотена ракометна љубов која бара резултат успех. Салата се полнеше, грлата се штимаа, сирените најавуваа силна ракометна бура. Бура која кулминира на знакот на официјалниот спикер кој ја најавуваше нашите ракометни херои. Бурно френетичо поздравени еден по друг на теренот истрачува капитенот Ванчо Димовски, Ракчевич, Мигринец, Георгиевски, Козин, Миркуловски, Марковски, Додер, Мојсовски, Батинович, Јоновски, Алушевски, Коражија, Станич, Митревски. Брадата кон четвртфиналето се отключи, а вратата кон носите најдобри европски екипи широко се подотвори. Thank you.
Тревор го отвори со гол во Гриниц за голема доза на оснување на трибините. Седуваа напади во кои се надзираа некои ситни проблеми, игра во грч, психолошка борба да се биде или не. Ваквото темпо резултираше со воство на гостите од Минск, која во 11-та минута означуваше два гола преднос. Се има напати за три гола преднос, но тука е стабилниот сврскот остамен Дарко Станич. Чудна комбинација и спојена телепатска поврзаност со навивачите, кои ја чувствуваат во душата и срцето неговата одбрана. Дарко Станич е милиник на публиката со одличните одбрани, перфектното чувство за добра поставеност и многата специалност фаќање на живи топки. Седуваат моменти на добра игра на нашите и покрај верните сенки на Мојсовски и другарите. Патот од гостински од гол се пробиваше. Ги имаше и во мрежата на нашиот гол. Тако феро кометот, но дарбата е кој повеќе ќе даде во противничката мрежа. Периодот до одморот е константен, со воство од еден гол разлика за гостите, па така имаше 10-9, потоа 11-10, за да на полувреме се отиде со резултат 12-11, предност од еден гол разлика за Динамо Минск. Вториот дел започна со атака из големено воство од два гола разлика за белорускиот шампион. Македонскиот прко знае да проработи токму кога е најтешко да се средат печатоците, да се заигра препознатливиот ракометен танц кој вообичаено завршува со делегиран проектил и гол во мрежата на противникот. Најдно се чини салата за обрека во котел, делириум од радост, бликаат разрагани лица, Металург е во транс. Джиновското знаме како символ на ракометниот непокор и вистински стимулан за добивање на ангелски крилја, со кои ракометарите на Металург едноставно се разлетаа по теренот, се направи серија од 5-1. Но до крајот има уште доста да се игра. Белорусите поклекнаа, но не се предаваа.
Намалија на само два гола разлика за враќање на неизвестноста која сепак играчите на Металург под диригентската палка на Лино Цервар ја има контролата и на играта и на резултатот. Конечно, на десетина минути до крајот, дефинитивно беше скршен моралот на гостите и се надзираше големото славје. Погодуваа Козин, Миркуловски, Вогринец, Георгиевски и другарите за пристојни и сигурни 4 гола разлика. Разлика која во финишот се одржуваше, внимателно се контролираше за да со голот на Козина се симнат сите дилеми. За конечен резултат Металург Динамо Минск 24:22. Момент за невидена радост, триумф со кој се испишува нова историска ракометна страница со која името на Металург со златни букви се впишува меѓу осумте најдоби европски екипи. 24-22 е конечниот резултат од средбата Металург Динамо Минск. Нашиот шампион е веќе меѓу седумте најдобри во Европа. Честитки од спортската редакција на Ирис Телевизија. Може би сладкиот сон на Металург ќе продолжи на финалниот Final Four во Келн, откако се знае противникот во четвртфиналето во екипата на Кијалце. Полскиот шампион на два пати беше подобар од Металург во групната фаза, иако не прикажа кој знае каква доминација, но сега е моментот да се изравнат и наплатат сметките. Затоа Металург има сила, има играчи и навивачи кои знаат и умеат да ги понесат и во невозможни ракометни мисии. Ова е мал придонес на спортската редакција на Ирис Телевизија преко емисијата Штевски Соколи, да ви ја доловиме големината на успехот на Металург, една македонска екипа во успешната борба со европските ракометни гиганти. Упатуваме неизмерна благодарност кон раководството на ракометниот клуб Металург за можноста да присуствуваме и да информираме за овој несекојдневен спортски настан. Благодарност упатуваме и кон мотел ресторанот Ваго, кој ни овозможи услови за реализација на овој ракометен проект. Честитки за победата, Металург е прва македонска екипа меѓу осумте најдобри во Европа. Е, ова е велики резултат за рукомет и за Македонију и за спорт у Македонији. Бити меѓу овако велике екипе, као што е на мали Металург Скопља, али велико срце. Спорба и за атмосферата. За сфера, хвала публици, благодарам свите кои су нам помогли да направимо тај велики резултат. Честитки за победата, Металург е прва македонска екипа меѓу осумте најдобри во Европа. Да, пресречен сам ето да се ја дел историја македонског рукомета и ова и неке моје идеи и циљеви због чега сам остао овде да направимо еден корак кој никој не до досад успео у македонском рукомету. Чини ми се ово што смо радили и ова атмосфера која е на сваку утакмицу
našu da smo postigli stvarno neviđeni uspjeh. Ovi ljudi su naš najveći uspjeh. Dok mi to mi je prašanje, komentar za publikata, za atmosferata. Ma nema šta, svaka utakmica posebna doživlja i svaka utakmica nešto novo. Čini mi se koliko je i nama, koliko mi uživamo sa ovom publikom, da je publika isto da se zabavi sama i da je mi priuštimo sa ovakvim dobrim rezultatima i budu zadovoljni ne samo publika, nego i čitav narod u Makedoniji, jer znam vrlo dobro da su svi danas. Čestitam i uživamo pobedate. Ubavo je vaka so publиката да се слави на големиот успех меѓу 8-та најдобри во Европа. Па да, како што рековте, ова денеска ние направивме еден историски резултат за нас. Не е ова една обична победа, ова за нас беше историска победа. Прв пат сме меѓу 8-те најдобри во Европа. Цело време оваа фантастична публика не подреше. Има заслуги по големиот дел идат на нивна заслуга. И мислам дека ќе продолжиме, нема да застанеме тука каде што сме. Да, ова е голем успех, меѓу тоа мора да се каже дека Металург е еден оркестар, вистински оркестар со диригентската палка на Лино Червар. Па да, значи играме една игра. Минатата година бевме за едно ниво повисоко играме. Значи знаеме кој секој се знае својата работа и во нападот и во одбраната. Значи од страна кога ќе гледаме личиме на една стварно европски добра екипа. Честитам ми на прекрасните голови. Фала многу. Мислам фантастичен резултат. Пресретан сам. Мислам да е ова фантастична публика што данас дошла и цело Скопје, цела Македонија заслужила такав резултат. Naravno, utakmica sama je bila veoma teška, osobito u psihološkom smislu. Mi smo bili na pragu jednog velikog rezultata i danas još jedan put pokazali karakter koji krasi ovu ekipu i naravno, kao što rekao, neka danas svi slave, neka bude danas neki praznik i neka Skopje gori. A potpisao se novi ugovor, da li ova atmosfera ima udjel u tome? Publika. Naravno da naravno da ima. Ja se osjećam veoma dobro ovde. Kao kod kuće i hvala.